На детска клиника грешките се повторуваат. Оваа здравствена установа и директорот Реџеп Мемиди повторно ќе плаќаат казни, затоа што не издале писмено образложение за причините зошто одбиле болнички да го згрижат 7-месечното бебе кое пред 5 дена го загуби животот на клиниката за детски болести. Извештајот на Државниот санитарен и здравствен инспекторат констатира серија недостатоци при третманот на бебето. Таму е наведено дека новороденчето за време на болничкото лекување било третирано од повеќе лекари на повеќе клиники и му се правени дополнителни лабораториски испитувања. Но главната грешка според инспекторите е зошто детето не било хоспитализирано, а имало со денови висока температура. Туку било примено во крајна фаза, кога здравствената состојба му била влошена. Од обемната документација, инспекторатот констатирал и лошо водење на евиденцијата за починатото дете. Алармантно е што и покрај укажувањата на Државниот санитарен и здравствен инспекторат, сѐ уште на клиниката дежураат само специјализанти. Доколку приемот не е извршен, установата е должна да издаде писмено образложение за причините за одбивање на прием за болничко лекување. При надзорот, исто така е констатирано дека на клиниката сѐ уште не е разрешен проблемот со задолжително присуство на специјалист во дежурната амбуланта, за кое во ДСЗИ се води прекршочна постапка. Дали имало лекарска грешка ќе утврдува стручна комисија од Министерството за здравство. Инспекторатот ќе иницира до Таравари да формира комисија од доктори за надзор над лекувањето на починатото бебе. Државниот санитарен и здравствен инспекторат при вршење на инспекциски надзор утврди потреба до министерот за здравство, согласно член 6 став 2 од Законот за санитарна и здравствена инспекција, како и член 296 од Законот за здравствена заштита, да иницира постапка за стручен надзор над лекувањето на 7-месечното бебе. Родителите на починатото дете и покрај големата болка и загуба велат дека ќе чекаат што ќе покаже обдукцијата. Таткото раскажа дека сѐ почнало со температура и појава на црвенило по телото, за што од матичниот добиле терапија. Изголеменото ЦРП на крвната слика било намалено со антибиотици, но црвенилото на бебето не поминувало, ниту пак температурата. Го хоспитализирале во тешка состојба и 5 дена по приемот на детска починало. Од октомври до сега, ова е четврти смртен случај на детската клиника, за кој има вореден надзор и стручни комисии.